За Синдикатот за образование, наука и култура, настава од дистанца поради енергетската криза не е прифатлива. Учениците наставниот процес за време на пандемијата изгубија многу, а продолжување на онлайн наставата ќе значи образовна и социјална агонија. Со онлайн наставата, наставниците би работеле од дома, би користеле собствени ресурси кои што чинат. Во тој случај ние би барале и обештетување од владата, а секако тоа би било многу поскапо во однос на користење на ресурсите кои што се училиштата. Затоа од СОНК се категорични дека општините и надлежното министерство треба да се договорат за обезбедување услови за физичка настава. Во секој случај најодговорните за организирање на воспитно-образовниот процес, а тоа се главните финансиери владата преку Министерството за образование, од една страна и локалната самоуправа која што исто така има надлежности во организирање на воспитно-образовниот процес. Овој став на СОНК за некои општини е остварлив. Вака во Делчо има две основни училишта и едно средно училиште, кои што се затоплуваат на течно гориво, односно нафта, централно е грејањето, и резервоарите се полни со нафта, така да со оние блок дотации кои што ги добиваат училиштата, верувам дека со домакинско работење ќе бидат доволни за да може да ја истераме ова учебна година, односно зимските месеци. Но некои општини уште од сега најавуваат немоќ да се справат со ситуацијата. Средства финансиски имаше обезбедено во ребалансот на буџетот кој што требаше да биде изгласан вчера на 11-та седница на Совет на општина Македонска Каменица, но за жал ребалансот не беше изгласан, така да од тука натаму не знам како ќе се соочуваме со проблемите, зависно од наминувањето на проблемите во Советот. Во намерата, по секоја цена да се организира физичка настава, некои градоначалници предлагаат нејзина скратена верзија. И тоа, настава во една смена, скратен број на часови и слично.